Pozdrav na svijetu. Ja sam danas kao ono novo to video. Danas igram je potrebno PvPR saga. I ovo je znači vtora epizoda, ovo je kad je nešto kao serijal. I tatko mi igraše pomina tri levela. Za njenje znači ona dosadno, za vreme jedno isto da go igrame. Tako da ovdje me so sljedan level. Treba napreme 2 miliona pojeni. Ajde da počneme. Sega jas nema da zboram, znači drugi igram za da ne sam dosadan. Imam ispukano 3 topki i jedna je golema. Iako ono što se tiče baba, što se... Da neko gledam Serbijan svega i se naučio srpske zbore. Znači što se čini... Ova igra meni mi je top znači igra, super, najdobra je. I na koju je proizvel King. Ja sega se nađem na dvor. Mislim da nema da vi smeta ova na dvor što vrčat koljeve. Iako vi gotkve davat najmnogo pare. Odnosno pojeni, ljele. Utnef imam još dve topke. Mislim da ništa ne nabravim. Da. Stavrahme 355.000. Ništo od prvi od play. Kje zigramo ušte naš i kje završimo. Probav unboxing na Abitsu, šal cel kje da napravim dva pati, no pri uploadovanje izgubiv internet dva pati i se otkaža više od... Паравајно, шо знам, може некојаш ке биде, но ке биде кој ти си дојам дом во Илинден. Леле, тука е напор многу бучно, има автобуси. Се, ја се наводјам на тано во Грција. Автобуси врие, препуно е, се надам дека нема да ви сметат. Ова видео ќе обогледнам од кој ќе останам на Ютуб, за да видам што се случува. Имам една огнена... Не ја земам, шит. Е, сега земам. Само не може одма доле да ми падне. Влези бе таму. Ништо не направивме. Пискемо сами работи. Ај во коментар, ако сакате, напишете ми дали сакате да зборам на македонски или на англиски, или пак на српски.
и ще имам уша две топки, значи не го победивме ова. Првиот пат поише собравме сега. Ништо. Поминува доле луѓе, сигурно ќе речат овој сам на себе се збори, но тоа е тоа, веќе се навикнав. Така да разговарам сам со себе. Па, тоа е тоа луѓе од ова видео. И се гледаме во наредното, ве молам, лайк, субскрајб, комент, макар и дислайк, важно да имам нешто. Имам неколку видеа фейк поставени, само онако кога го исправам YouTube, така да фала ве луѓе, планирав некој филм да направам, но не ми успеа, така да ќе видиме понатаму. Поздрав до сите и се гледаме во наредното видео. Ова е значи втора епизода, а па перстак, поздрав!